Здраво на сите. Сега ќе поминеме краток пример на изработка на осигурување, доколку го изработуваме засебно, не во самиот аранжман. На оваа страна е преглед на сите осигурања кои ги имаме направено од агенцијата. Бираме датум во кој што нормално важи покритието. Да речеме дека тука имаме држава, исто така бираме, нека биде Црна Гора, цена дека е 200 денари. Можеме да подбереме осигурителна компанија и пакет, не мораме да ги напишеме, можеме да речеме дека е со франшиза или не мораме. Исто така опцијата за електронски потпис е тука. На нареден чекор се извинувам, 200 евра сме ставиле, 200 денари ставаме. Еве сега 200 денари, нека е остатокот нула, постоечки патник. Елена, деталите ги имаме, резервираме и го имаме записот за ова осигурување, со што авансот нормално оди во кешфлоу на самата компанија. Тоа е тоа, фала.